Добар ден на сите. Согласно член 80 став 2 од деловникот на Советот на општина Битола, ја отварам седницата на Комисијата за финансии и буџет на Советот на општина Битола со предлог следниот дневен ред. Точка број 1. Измени и дополнување на буџетот на општина Битола за 2024 година. Точка број 2. Квартален извештај за извршување на буџетот на општина Битола во третиот квартал од 2024 година. Точка број 3. Програма за наменско трошење на определени средства во областта на управување со животната средина по основ на надоместок за производство на енергија од фосилни горива како наменски додатоци на општините за 2022 година. Точка број 4. Одлука за утврдување на висината на надоместок за користење на станици за полнење на електричните автомобили на јавни паркинг простори и територија на општина Битола од страна на ЕВН електроснабдување. Точка број 5. Одлука за примање на донација за изработка на техничка документација за реконструкција на 10 спортски игралишта во Битола од страна на Екомар Инженеринг ДОЛ Битола. Точка број 6. Одлука за продажба на недвижни ствари во собственост на општина Битола со електронско јавно наддавање. Точка број 7. Иницијатива за доделување на финансиска награда на вработените во територијалната противпожарна единица за нивно особено залагање и максимално ангажирање во гаснењето на пожарите и исправување со огнената стихија. Точка број 8. Решение за давање согласност на одлуката за утврдување на цените за користење на објектот Е24 полигон. Точка број 9. Решение за давање согласност на одлуката за отстранување на електронски друг отпад од Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Крсте Петков Мисирков Битола. Точка број 10. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства, компјутери и компјутерска техника на Основно училиште Кирил Методи Битола. Точка број 11. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства на употребливи учебници на Основно училиште Кирил и Методи Битола. Кој е за ваквиот предложен дневен ред, ве молам да крени рака. Констатирам едногласно. Бидејќи побара од мене да ги разгледаме прво по кратките точки, бидејќи имаме ребаланс, се надевам се согласувате како представници на администрација. Значи, одиме со точка број 4. Одлука за утврдување на висината на надоместок за користење на станици за полнење на електричните автомобили на јавни паркинг простори на територија на општина Битола од страна на ЕВН електроснабдување. Повелете. Здраво. Атанасовски Митрев, Одделението за економски развој. Значи, во 2019 имавме еден договор и поставени со страна на ЕВН две станици за полнење на електрични автомобили. И сега во тренд со модернизацијата и со потребата за зголемување, од ЕВН имаме понуда за донација за уште две такви станици за полнење и сакат да се постават, тоа е сакаме пред Борово тука на паркинго. И сега ќе имаме анекс на договоро со кој ЕВН ќе ни наплаќа 2% од вкупниот остварен промет. И од новите, и од старите станици. Оти јас мислам дека прво кој ги поставувавме беше бесплатно, или јас сум грешка? Бесплатно беше, да. Така? А да, сега? Да, бесплатно ги донираја, тие првите што ги поставивме пред спортската. Да, кај спортската шо беа, тие бесплатни. Да. И уште се договорот... бесплатни сега или не? Не, сега ги наплаќат ЕВН-а. Добро. И... А како оди наплатата? Мислам дека си имат некоја тарифа околу 200 денари или до 300, зависи од тоа колку ќе наполниш струја, да речем. Толку и како со картичка едноставно. Значи си плаќат тие што си полнат, така? Да, на да, лице место. Да. Да, има едни картички извајани од ЕВН, се купуваат картичките со лимит се некој и си ја ставаш и полниш и тоа ти чука, ти чука и ти земва едноставно. А станиците се за брзо полнење или обични? За брзо полнење. За брзо? Да. Добро. Јас немам други прашања, некој друг? Добро, ви благодарам. Благодарам и вас. Стефанија, не гледам дека е Венцо тука. Точка број 5. Одлука за примање на донација за изработка на техничка документација за реконструкција на 10 спортски игралишта во Битола од страна на Екомар Инженеринг ДОЛ Битола. Повелете. Цак.
отделението за економски развой. Във връзка с точката, що е наведена, във връзка с точката, що е доставена, доставена е отлука за донация, коя се отнесува на донация на проектна документация за реконструкция на спортски игралища. Повеќето се е во дворовите на основните жилища. Станува збор за 10 локации, меѓу кои се Гоце Делчев, Даме Груев, Климент Охридски, Тодор Ангелевски, Георги Сугарев, Трифон Пановски, Колеканински, Тодор Ангелевски, како и локацијата кај поранешно стрелиште, кај што постојат веќе спортски игралишта. Типот на проектна документација треба да е проект за реконструкција на спортските игралишта и до сега се направени консултации, насоки се даени, на кој начин би се проектирале, значи, сепак, за тоа се однесува донацијата, мислам, одлуката за донација, за изработка на тие 10 локации. Добро. Прашања? Јас имам прашања. Значи, ние немаме точно во овој момент финансиска конструкција на секој проект, кој што велите дека ќе биде дониран. Значи, што примаме ние? Па, треба да биде проектна документација, мислам. Ама што примаме? Да се сега, во моментот, што примаме од оваа фирма? Само волја дека сакат да направат проекти? Значи, имавме до сега анализи, консултации, состаноци, во кои што веќе беа даени насоки на кој начин би се и бехме на терен со идните проектанти, со цел да се разгледа... Ајве, молам, ако сакате тишина. Со цел да се разгледа, значи, состаноци беа одржани со идните проектанти, значи, за како се да се разработи документацијата. Значи, јас се разбрав, меѓутоа, да. Ние имаме точка за примање донација. Шо примаме ние? Консултации? Не, треба да се прими проектна документација. Имаме проектна документација? Во моментот не. А шо примаме тогаш? Па, по... не може да примеме проектна документација без одлука. Јас, колку што се сеќавам, предходниот пат кога примавме донација за реконструкција, имавме проект готов, спремен и го примивме проектот. Може јас сум грешка, затоа ве прашувам што примаме во моментот, консултациите и разговорите? Не, значи, јас колку што сваќам, вчера мислам дека во економски се... развој ни рекоа дека може да бидат и 9. Бидејќи имале да, некој проблем со Гоце Делчев, сега 9 или 10? Имаше проблем со Гоце Делчев, тоа се разгледуваја двете локации, дали да се работи турското или ова што е централното, од повеќе аспекти, меѓутоа одлучено е да се земат и двете локации со цел да се најди најдобро решение. Значи, ќе бидат 10, потврдени се последно јас што знам, 10 локации за кои што треба да се прими проектна документација, значи проект, треба да се прими, во моментот немаме проект. Не, ние. Значи, тие што донират, веќе имате изготвени проекти? Не имате изготвени проекти, во тек се на изработка. Значи, ги разгледуваат насоките кои што му ги имаме даено. Не може без насоки. Не, не, јас ве разбирам, меѓутоа, јас мислев дека кога примаме донација проекти, да, немаме, треба ако, да имаме проекти. Ако ние немаме, во моментот, ако немаме проекти, шо примаме како во донација? Во моментот немаме финансиска конструкција, ако на тоа мислите. Значи, нема конкретен предмер, нема вредности за проекти изработени. Значи, примаме само волја од некоја фирма дека сака да ни изработи проекти? Не волја, треба да се изработат. Не знам како да објаснам. Добро, може јас не разбирам, еве колешката, може поке разбира. Не имам јас поке прашања. Повелете. Јас сакам да прашам, председателки. Еве вас да ве прашам. Ако некој донатор сака да направи пример фасада на училиште, прво треба да направи фасадата, па после да доаѓа документите на дневен ред. Колега, јас не сум овде дојден од администрација, ми поставувате, значи, прашања. Ако имате много... прашања до администрацијата, повелете. Јас не сум овде дојдена да ми поставувате прашања. Вие сте председател, вие јас сум председател комисија. И сум советник како вас. Така, и ве да... молам да не бидите арогантни и да поставувате на грешно место прашања. Прашањата се поставуваат до администрација, не до мене. Кога работам јас во општина, мене ќе ме прашувате. Повелете. Мислам дека вие премногу комплицирате со прашањата, иако јасно каже колегите ви го одземам зборот, бидејќи не сте тука да кажете какви прашања јас поставувам. Моје демократско право е да поставувам прашања. Ако не ви се допаѓат, не мора да ги слушате.
логички е дека прво треба да се добие нели согласност од Советот, а потоа да доаѓа донацијата. Благодарам. Повелете, колешки. Различни работи се изработка на фасада и изработка на проектна документација. Например, ако некој сака да донира проект, јас не сум сигурна ни дека треба да помини одлуката во Советот, затоа што тој, како готов производ го нуди проектот, има, нека ме поправат ако грешам, пошто знам точно и кои се проектите, кои се донирани, за кои се добиваат средства и ќе се изведат, а донаторот воопшто не ќе да биде ниту спомнат, ниту поминато на Совет. Скромен донатор не ќе да биде спомнат, а сепак донира во Обштината Битола. Значи, таков е случајот, имаме со родителот Стив Наумов, тој е цел проект донација, никогаш ние да донесовме одлука, а врз база на тој проект кој е донација, ние сега ќе добиеме средство од влада на Република Македонија за да направиме фасадата во Стив Наумов. Меѓутоа, донаторот инсистираше да не биде спомнат. Значи, ова е проектна документација. Кога донираме поклон, исто е како да донесуваме одлука, дали сакаме некој да ни донеси поклон. Кога ќе го донеси поклонот, се донира поклонот. А изработка на фасада, изработка на проектна документација се сосем две различни работи. Благодарам. Благодарам. Некој друг прашање? Ви благодарам за присуството. Точка број 6. Одлука за продажба на недвижни ствари во собственост на Општина Битола со електронско јавно надавање. Повелете. Добар ден на сите. Одлуката е за продажба на недвижни ствари во собственост на Општина Битола со електронско јавно надавање, како што налага законот. Се продаваат недвижни ствари запишани во имотен лист 92301 за КАО Битола 1-2, лоцирани на КП 17595/1. Се работи за бројна зграда 31 и бројна зграда 39. Поспоред ДУПОТ за АРМ 4123, зградата број 31 има намена А3 групно домување, а зградата број 39 има намена В2 здравство. Се работи за обекти кои што се доста во ужасна состојба и се оставени на завод на времето и има пројавен интерес за нивно купување, така што затоа планираме да ги продадеме. Добро, благодарам. Мислам дека ни доставивте и намена и слики. Дали некој има прашање? Јас сакам да ве прашам нешто, бидејќи разговаравме со колешката Некни. Би сакала да ве прашам како може ние да интервенираме во самото јавно надавање, да поставиме некаков услов или то после оди со склучување на договори, да ги задолжиме оние кои што ќе го купат објектот, например, во рокот една година да започнат со реконструкција или со изградба или со било шо. Дали имаме ние таква опција, бидејќи може да се случи некој ќе го купи и пак ќе го остави ругло? Мислам, дали може да ми одговорите? На кој начин можеме да интервенираме? Значи, еве, завршва јавното надавање, некој го купва. Послето се интервенира или сега во самото надавање? Мислам, тој момент не ми е јасен. Може и во самата одлука да се вметни. Да, дали може да вметниме дека во рок од една година тој што ќе го купи да почне со реконструкција или изградба? Знам дека беше до сега имаше донесена одлука лан или преклани за кога издававне во закуп дека да се може да мора да новиот закупопримач да мора да реновира, така што имаше таква одлука сигурно донесена од страна на Советот. Е, повелет. Да додаиме ако не сме сигурни, да додаиме. Вака, се слагам со председателката со почеток, меѓутоа и со крај на завршувањот и знаеме што се дешава на пола објекти во АРМ, се турени темели, означен почеток на градба, а градбите не се ниту отпочнати реално со градење. Јас многу се слагам дека сите објекти овие треба да се продадат, меѓутоа доколку се стават во функција и нема таму да биде
да изгледа онака како што изгледа сега. Рушевини, неорганизиран простор, нерешен простор. И сметам дека секој договор треба да има конкретни одредници кога е почеток на градба и кога е завршување на градба. Заради тоа што ворете почнување на градба и реално една година сигурно тие ќе треба да добијат проектна документација да спремат и да добијат одобрение за проектната документација, меѓутоа треба да се стави еден реален рок за завршување, заради тоа што да не дојдиме само до ситуација да се турни објектот, да се стават темели и тоа да седи барем 10 години повторно со темели. Повелете. Не, да ни помогнете, во таа смисла мислев, повелете, да вметнеме во самата одлука, може има таква опција? Па, мислам дека може како... Како дополнителен член? Да. Ке го формулирате како што кажа колешката, значи нема да биде проблем. Добро, нема проблем. Добро, фала ви. Некој друг прашања? Доколку немате, ви благодарам за присуството. Минуваме на точка број 1, измени и дополнување на буџетот на Општина Битола за 2024 година. Да одиме со сите три наеднаш или една по една? А, една по една. Кажете, за вие сте од училиштата, ќе може Благица имат само по една точка? Ми текна име, нема пошто не ве најавив. Значи, точка број 9... Така, решение за давање согласност на одлуката за отстранување електронски друг отпад од отворен граѓански универзитет за доживотно учење Крсти Петков Мисирков Битола. Повелет. Здраво на сите. Станува збор за отстранување на електронски отпад. Поголемиот дел се компјутери, касетофони, телевизори, што се постари од 20 години, некои се и од минатиот век. Проблемни се, натрупани сме, пренатрупани, а согласно одлуката на Обштината, како оснивач, без разлика дека се предходна собственост наша, се во ваша собственост и ни треба одлука за да ги отстраниме, согласно Законот за отворени граѓански универзитети. Добро, благодарам. Прашања? Не, граѓанскиот универзитет е Крсти Петков Мисирков. Работнички универзитет, сега се вика, од 2014-та Обштината е оснивач, ги превзеде основачките права, а ние постоиме скоро 70 години. Не се викаме Крсте Петков Мисирков, само Крсте Мисирков. Ми ветја дека од нареден така пат ќе биде кој Крсте Петков Мисирков. Никогаш не бил Крсте Петков Мисирков, само Крсте Мисирков. Работиме обуки и основно образование за возраст. Компјутерски програми за канцеларијско работење. За да опремиме нов простор, не треба да го испразниме стариот отпад. Јас сум од 15 јули, само јас во моментов. Обучувачите ни се сите надворешни. Во ред, некој друг прашања? Доколку немате, точка број 10 и 11, момент само. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства, компјутери и компјутерска техника, основно училиште Кирил и Методи Битола. И 11. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства неупотребливи ученици и основно училиште Кирил Методи Битола. Добар ден на сите. Јас сум тука за согласност за расходување на хартија и електронски отпад. Во нашето училиште имаме многу стара хартија, односно учебници кои што се веќе повлечени од употреба и се постари од 7 години. И електронски отпад во однос на монитори, тастатури, телевизори стари, касетофони кои што долго време се собирале и навистина зафаќаат простор. Ние сме едно мало училиште, така да сме стварно пренатрупани со хартија и со електронски отпад. Благодарам. Прашања? Доколку немате, точка број 8, решение за давање согласност на одлуката за утврдување на цените за користење на објектот Е24 полигон. Повелете, директора. Добар ден на сите. Овде станува збор за полигонот за полагање на возачки испити и обука на возачи почетници. Тој е во владение со одлука на Совет на Општина Битола, во владение на Ниско градба, бидејќи во претходниот состав, како знак на добра волја, од страна на Советот имаше беззначајна цена
за надоместок за користење при полагање на возачки испит од околу 800 денари. Мислевме дека цената е, мислам, ајде искрено смешна. А од таа причина рековме да подигнеме цената, бидејќи таа цена не ги покрива ни основните трошоци за одржување на тој полигон. Како илустрација, мислам дека сега цената е околу 6000 денари со се ДДВ. А претходно беше 854 денари плюс ДДВ. За тој што организира полагање на возачки испити на тој полигон. Благодарам. Некој прашање? Јас имам прашање. Дали со покачување на цените, оние кои што ќе полагаат, ќе исто така ќе им се покачат цените при полагање на... Значи, како што кажав, цената е беззначајна, бидејќи, мислам дека нема да влијае. Искрено, една автошкола платја, како илустрација за вас, советниците, платја 2800 денари фиксен на доместок за користење на полигонот и плюс по возило по 1800 денари. А на испитниот центар кој организираше полагање на возачки испити платјаше само 800 денари, а таму полагаат стотици возила. Мислам дека тој трошок е беззначаен за онај оператор кој ја добива таа лиценца за да организира полагање на возачки испит. Уред, прашања некој друг? Доколку немате, ви благодарам за присуството. Благица Павели. Почитувана председателке, почитувани советници, почитувани присутни, накратко ќе го образложам изменат и дополнувањето на буџетот на Обштина Битола за 2024 година. Врз основа на член 36 став 1 точка 2 од Законот за локална самоуправа, член 29 став 1 од Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа и член 36 од Законот за буџети, како и врз основа на дополнување на насоките за подготовка на буџетите на ЛС за 2024 година од 38.2024 година, со кои на Обштина Битола се доделени дополнителни средства за блок дотации од областта на образованието, социјалната, детската заштита, културата, во износ од 48.923.658 денари, како и врз основа на тие насоки намалување по основ на ДДВ во износ од 7.020.967 денари и 9.975.611 денари планирани авансно плаќање кои ќе го користиме за доделените средства по основ на договори со Министерството за транспорт за следниве проекти. Реконструкција на водоводна линија на потек Битола, Паешево и Логоварди во износ од 29.349.605 денари. Изградба и фекална атмосферска канализација од ДУБ БЛР 4 блок 2 за улиците 150, 170, 210 во износ од 9.810.226 денари, реконструкција на канализација на улицата Панде Кајзеро во износ од 3.249.089 денари, како и изградба на атмосферска и фекална канализација на улицата СТУ-3 во Арама 4-1 во износ од 7.469.131 денар. Приходите кај самофинансирачките активности се намалуваат за незначителни 168.252 денари. Приходите од донации се зголемуваат за 2.021.000 денари, дополнителни донации добиени кај основните училишта. Заедно со приходите од самофинансирачки активности, дотации и донации, вкупниот буџет на Обштина Битола ќе изнесува 2.630.000.000 денари. Планираните извори за финансирање или приходите на Обштината ќе бидат со следниот распоред. Даночните приходи ќе бидат 507 милиони денари, неданочните приходи 160 милиони денари, капиталните приходи 64 милиони денари и трансферите и донаците 1 милиарда 897 милиони денари. Или најголемо учество во вкупните приходи ќе имаат
трансферите и донациите со 72,13%, 19,22% ќе имаат даночните приходи, 6,11% приходите од неданочни приходи и капиталните приходи со 2,47%. Даночните приходи ќе го имаат следниот распоред. Данокот од доход со 77 милиони денари. Даноците на имот планирани ќе бидат со 158 милиони денари. Даноците на специфични услуги 248 милиони денари. Таксите или дозволи за вршење на дејност со 23 милиони денари. Неданочните приходи, глоби судски административни такси ќе бидат планирани со 3 милиони денари. Таксите и надоместоците со 129 милиони денари. Другите неданочни приходи со 28 милиони денари. Кај неданочните приходи најголемо учество имаат таксите и надоместоците со 80,52%, следат неданочните приходи 17,61%, глоби судски административни такси со 1,87%. Кај капиталните приходи имаме зголемување од 60 милиони 505 илјади денари на 64 милиони 901 илјади денари, или зголемувањето изнесува 4 милиони 396 илјади 313 денари. Кај трансферите и донациите имаме зголемување кај трансферите од други нивоа на власт и тие ќе изнесуваат со овој ребаланс 1 милиарда 829 милиони денари. Донациите од странство 68 милиони денари и тековни донаци од 30 милиони денари. Покрај наменските блок дотации во овие приходи во основниот буџет на општината спаѓаат и средствата добиени од фондот за патишта 10 милиони 927 946 денари. Дотациите од ДДВ кои со овие измени и дополнувања се намалуваат на 192 милиони денари. Пренесениот вишок на приходи, како и средствата кои што се добиени со одлуката на владата во висина од 110 милиони денари за реконструкција на улица 8 септември, 998 милиони денари средства добиени од Министерството за животна средина за изградба на фекална канализација во село Трново, како и 9 975 611 денари предвидени за авансно плаќање на капиталните трансфери од други нивоа на власт и пренесениот вишок на приходи, кај самофинансирачките активности, дотации и донации. Планираните буџетски расходи исто така ќе изнесуваат 2 милиарди 630 милиони денари и ќе бидат со следниот распоред. Плати најмни на доместоци на вработените со 1 милиарда 209 милиони денари. Резерви и недефинирани расходи 1 милиони 700 милиони денари. Стоки и услуги 610 милиони денари. Каматни плаќања 2 милиони 700 000 денари, субвенции и трансфери 227 000 денари, социјални милиони денари, се извинувам, социјални бенефици 5 милиони 300 000 денари, капитални расходи 559 милиони денари, отплатата на главницата со 14 милиони 281 000 денари. Со измените и дополнувањата учеството на капиталните расходи ќе биде со 21,29%. Стоките и услугите со 23,20%, платите и надоместоците со 45,97%, субвенциите и трансферите во најголем дел трансфери до невладени организации спортски клубови со 8,63%, социјалните бенефици со 0,20%, резерви и недефинирани расходи со 0,06%, каматните плаќања со 0,10% и отплатата на главницата со 0,54%. Поделбата на расходите на тековно оперативни и капитални, во тековно оперативните доминираат стоките и услугите со 29,47% и платите и надоместоците со 58,40%. Капиталните расходи, како што кажавме, ќе учествуваат во овој ребаланс со 21,29%. И тоа имаме купување на опрема и машини со 30 милиони денари, други градежни објекти со 499 милиони денари, купување на мебел со 8 милиони денари, вложување нефинансиски средства со 20 милиони денари и купување на возила 1 милион денари, или вкупните капитални расходи ќе изнесуваат 559 милиони денари.
Финансирањето по програми е следново. Програмата Совет на Обштина Битола ќе се финансира со средства во висина од 26 875 000 денари. Програмата Градоначалник останува на исто ниво со 7 милиони денари. Програмата Местна самоуправа ќе се финансира со средства во висина од 1 милион и 300 000 денари. Обштинската администрација ќе се финансира со средства во износ од 232 милиони денари или 4 милиони 955 867 денари повеќе за вода, канализација, објава на огласи, пелети и слично. Капиталните трошоци на општината ќе се финансираат со средства во износ од 11 милиони 709 000 денари. Во оваа програма во колоната донаци планирани се средства во висина од 1 милион 835 700 денари за набавка на опрема од проектот Smart за ТБ2. Урбанистичкото планирање ќе се финансира со средства во висина од 7 милиони 780 500 000 денари. Програмата за локален економски развој ќе се финансира со средства во висина од 28 милиони денари. Во колоната донаци во оваа програма планирани се средства за реализација на проектите, креирање на можности работа за сите, ОКР, исто така, и тие остануваат на исто ниво во висина од 3 милиони 481 000 денари. Поттикнување на развојот на туризмот, програмата останува на исто ниво со средства наменети за оваа програма во износ од 4 милиони денари. Проектите за енергетска ефикасност во програмата ГД ќе се финансираат со средства во износ од 409 119 денари и за реконструкција на капацитети во енергетиката во оваа програма планирани се средства во висина од 3 милиони денари кои остануваат исто така на исто ниво. Програмата Ј2 одведување и пречистување на отпадни води во оваа програма беа планирани субвенции за јавното предпријатие Жабени остануваат на исто ниво со 600.000 денари. Програмата јавно осветление со ова измени и дополнување средствата планирани во оваа програма ќе изнесуваат 56 милиони денари или 3 милиони 400.000 денари повеќе од првично планираниот износ наменети за електрична енергија. Јавната чистота програмата останува да се реализира на исто ниво, значи со 20 милиони денари. Програмата јавен локален превоз на патници, каде што се субвенционира јавното меѓуопштинско предпријатие Пела Линк, останува да се финансира со средства од 2 милиони 79 000 денари. Програмата за одржување и заштита на локални улици, патишта или хоризонтална и вертикална сигнализација ќе се финансира со средства во висина од 32 милиони денари и таа останува на исто ниво. Програмата за одржување и користење паркови и зеленило исто така ќе се реализира со средства на исто ниво во висина од 30 милиони денари. Програмата други комунални услуги со измените и дополнувањата на во делот на средствата за дезинфекција и деретизација се намалува во износ од 504 348 денари заради постигната пониска цена и вкупната програма ќе се реализира со средства во висина од 25 милиони денари. Програмата изградба на јавно осветление останува на истата висина од 1 600 000 денари. Програмата изградба и реконструкција на локални патишта се планира да се реализира со средства во висина од 115 милиони денари и тоа за подготвување на проекти за улици, патишта и мостови 19 милиони 420 000 денари и 79 милиони денари за изградба и реконструкција на улици и патишта. Во оваа програма се предвидени средства во висина од 16 милиони денари за експроприација. Во колоната донации во оваа програма планирани се средства за реализација на капитални расходи за проектот Smart за ТБ2 во износ од 25 милиони денари. Програмата изградба на сообраќајна сигнализација останува да се реализира на исто ниво до крајот на годината и средствата се во висина од 3 милиони 780 000 денари. Програмата изградба на системи за водоснабдување ќе се реализира со средства во висина од 15 милиони денари, од кои 661 000 денари се за проекти за водоснабдување и 14 милиони 385 000 денари за изградба и реконструкција на капацитети за водоснабдување.
Програмата за изградба на системи за одведување и пречистување на отпадни води се планира да се реализира со средства во висина од 15 милиони 526 000 денари и тоа за подготвување на проекти за атмосферска и фекална канализација 4 милиони 371 000 денари, а за изградба и реконструкција на атмосферска и фекална канализација 11 милиони 154 000 550 денари. Програмата други комунални услуги или капитални расходи се планира да се реализира со средства во висина од 32 милиони денари и тоа за подготвување на проекти за други објекти планирани се средства во висина од 13 милиони 434 000 денари и 13 милиони 645 000 денари за изградба и реконструкција на други објекти. Во оваа програма планирани се средства и за надзор над изградбата во висина од 5 милиони денари. Во колоната донации планирани се средства за реализација на проектот СМАР за ТБ2 во износ од 263 117 денари. Програмата музејска и кинотечна дејност се однесува на буџетските корисници, буџетските корисници Зоолошката градина и КИЦ ќе се финансираат со средства со блок дотации од Министерството за култура во висина од 14 милиони денари. Зголемена е дотацијата за 746 000 денари кај Зоолошката градина. За останатите активности Зоолошката градина се предвидува средства во самофинансирачките активности која ја доставува како финансиски план и има висина од 1 милион 129 000 денари. 1 милион 750 000 денари ќе се финансира со средства од буџетот на општината. Културната установа КИЦ планира средства за самофинансирање во износ од 5 милиони 730 000 денари и средства од буџетот на општината се планирани во износ од 10 милиони денари и тие остануваат на исто ниво. Во делот на програмата за културни манифестации или програмата К4, програмата се планира да се реализира со средства во висина од на исто ниво 18.000 денари, значи само внатре во програмата се извршени одредени измени. Програмата К културни манифестации и творештво имаме планиран износ во колоната самофинансирачки активности за капитални расходи кај Зоолошката градина во износ од 380 000 денари. Програмата за спорт и рекреација се планира да се реализира со средства во висина од 85 милиони 550 000 денари или 6 милиони денари повеќе од првично планираниот износ. Во колоната донации планирани се средства во висина од 445 000 700 за реализација на проектот за јакнување на улогата на младите во спортот. Во програмата спорт и рекреација капитални трошоци, планирани се средства во висина од 500 000 денари, тие остануваат на исто ниво, а се наменети за купување на спортски реквизити за училиштата. Во програмата основно образование имаме зголемување на блок дотациите. Во основното образование имаме зголемување на блок дотацијата за 6 милиони 898 000 денари, додека во средното образование имаме зголемување на блок дотацијата за 15 милиони 500.000 денари. Остатокот од своите активности, основните и средни училишта ќе ги реализираат преку своите средства за самофинансирачки активности и исто така имаат планирано и средства во колоните донации. Основните училишта во делот на самофинансирачките активности имаат планирано средства во износ од 7 милиони 947 000 денари, додека во колоната донаци 11 милиони 822 000 денари. Средното образование, средства од самофинансирачки активности има планирано во висина од 12 милиони денари, додека од донаци 6 милиони 474 000 денари. Капиталните расходи за основно образование се планирани во самофинансирачките активности кај основните училишта во износ од 2 милиони 857 000 денари и капитални расходи од донаци кај основните училишта во износ од 537 000 500 денари, како и во основниот буџет во износ од 110 000 денари. Капиталните расходи за средно образование
се планирани во донации кај средните училишта во вкупен изос од 215.000 денари. Капиталните расходи кај средните училишта во сметката самофинансирачки активности изнесува 4.322.500 денари. Во програмата за животна средина R1 имаме планирање на средства во износ од 10.330.000 денари и тие остануваат на исто ниво, само внатре во програмата се извршени одредени пренамени. Во програмата детски градинки, значи имаме планирање во делот на основниот буџет, средства во висина од 1.364.000 денари, кои што се наменети за поснов на трансфери за пензионирања и средства за боледување подолго од 6 месеци, смрт на вработени и член на потесно семејство. Детските градинки се корисници на блок дотација од Министерството за труд и социјална политика и имаат овој пас големување на вкупната дотација во висина од 3.918.493 денари. Од самофинансирачки активности си планираат средства во висина од 57 милиони денари. Исто така и во колона донации имаат планирани средства во висина од 360.000 денари за донации кои што ги добива градинката Естрел Вадија Мар. Капиталните расходи на детските градинки планирани се во сметката самофинансирачки активности и се во износ од 12.810.000 денари. Домот за стари лица, значи во основниот буџет, во делот на основниот буџет на општината, се зголемуваат средствата за домот за стари лица во износ од 3.600.000 денари повеќе од предходно планираниот износ и сега ќе изнесуваат 8.065.000 денари. Домот за стари лица исто така има планирани средства од самофинансирачки активности во висина од 30.497.000 денари. И блок дотација која што ја добива од Министерството за труд и социјална политика која ќе изнесува 20.491.000 денари. Капиталните расходи на домот за стари лица се зголемуваат за 160.000 денари и тие се планирани во сметката за самофинансирачки активности против пожарната заштита. За финансирање на активностите во противпожарната единица во Битола, во рамките на оваа програма, се планираат средства за функционирање од буџетот на Општина Битола во висина од 24.423.000 денари или за 4.076.000 денари повеќе од предходно планираниот износ и со наменска дотација од Министерството за одбрана ќе се финансираат со средства во висина од 24.700.000 денари. Во делот на капиталните трошоци во противпожарната заштита планирани се средства во висина од 150.000 денари за купување на опрема за потребите на противпожарната единица и остануваат на исто ниво. И програмата за родова еднаквост, програмата се планира да се реализира со средства во висина од 2.200.000 денари, со ребалансот на буџетот остануваат на исто ниво. Во делот на програмата за планови за развој, во 2024 година со овие измени и дополнувања, во програмата се извршени измени, износот на планираните средства за развојни проекти во 2024 година ќе изнесува 270.834.916 денари, во 2025 година ќе изнесува 1.167.000.000 денари и во 2026 година ќе изнесува 393.000.000 денари. Инаку се однесуваат на 100 проекти во програмата за развој. Накратко сакам да образложам уште делот за измените и дополнувањата. Во делот на измените и дополнувањата... Бидејќи ќе објаснувате за измените, дали може таксативно да не ги кажете измените? Да, значи да, не мора да шириме, ме интересира дали може таксативно кај правиме измени? Во ред.
сакав да пред да почнам таксативно како што рековте каде се вршат измените, да кажам за 16-те проекти кои што ги доби општина Битола од владата како капитални расходи, да напоменам дека имавме солуција, значи истите 16 проекти средствата со вкупни износи да ги планираме во буџетот за 2000 овие измени и дополнувања на буџетот на општина Битола за 2024 година, но од причина што не ќе можат да се реализираат истите до крајот на годината, значи градоначалникот како предлагач и извршител на буџетот се одлучи, значи само да се стават средствата за авансно планирање, за авансно плаќање на проектите кои што ќе ги реализираат нашите јавни предпријатија. И тоа можам да кажам, тоа се работи за проекти за јавното предпријатие Водовод и јавното комунално предпријатие Нискоградба. Тоа авансно планирање изнесува 9 милиони 975 милиони денари, бидејќи сметаме дека со нив ќе можеме да склучиме договор по член 24 од Законот за јавни набавки и дека до крајот на годината тие ќе можат, врз основа на тие авансни плаќања, да можат да започнат да ги реализираат проектите. Сите останати проекти кои што ги добивме во оваа година, одлучивме да ги планираме со буџетот за 2025 година. Таксативно сега сакам да напоменам кои програми се значи намалени, кои програми се зголемени. Програмата Совет на Обштина Битола е зголемена за 160 000 денари. Програмата Совет на Обштинска администрација е зголемена за 4 милиони 955 867 денари. Програмата изградба на улично осветление на СТУ-1, ГДУ, е зголемена за 100 000 денари. Програмата Јавно осветление е зголемена за 3 милиони 400 000 денари. Програмата ЈГЛ, развојна програма за реконструкција на водоводна линија на Христо на водоводна линија се извинувам на за Логоварди Поешево за 2 милиони 341 715 денари. Програмата ЈИЦ која се однесува на канализација на улица 150 170 210 зголемена за 1 862 045 денари. Програмата ЈИИ, изградба на фекална канализација на СТУ-3, зголемена за 756 127 денари. Програмата ЈИК, атмосферска канализација на СТУ-3, зголемена за 537 700 денари. Програмата ЈИЛ, реконструкција на канализација на улица Панде Кајзеро, зголемена за 549 818 денари. Програмата ЛО Спорт, зголемена за 6 милиони денари. Програмата Н1, основно образование, зголемена во основната програма за 6 милиони 898 милиони денари и во капитални расходи НА програмата за 110 000 денари. Исто така зголемена е програмата развојната НАА фасада за основното училиште Стив Наумов за 100 000 денари, зголемена е програмата Старски дом за 3 милиони и 600 000 денари, програмата Н0 за противпожарна заштита за 4 милиони 76 845 денари. Овие се програмите кои што се зголемени. Сега одам на програмите кои што се намалуваат. Се намалува програмата Д1, значи локална, тоа е програмата за урбани заедници. Програмата ЕА, капитални трошоци на општината, се намалува за 2 милиони 134 000 денари. Се намалува програмата F1, урбанистичко планирање, за 3 милиони 939 000 500 000 денари. Се намалува програмата Г1, локален економски развој, за 850 000 денари. Се намалува програмата ГД, изготвување на проекти за енергетиката за 54 346 денари. Се намалува програмата ЈД, изградба на улици, патишта и автопати за 13 839 557 денари. Се намалува програмата Ј8,
за 504 348 денари. Се намалува програмата ИА6, хоризонтална и вертикална сигнализација за 1 168 030 денари. Се намалува програмата ЈГК, развојна програма, реконструкција на водоводна мрежа на улица Христо Ботев за 667 500 денари. Потоа се намалува програмата ЈЛО за 8 006 113 денари. Се намалува програмата ЛАА, реконструкција на други објекти за 6 000 000 денари. Се намалува програмата ЈИН, реконструкција на канализација на улица Стифнаумов за 100 000 денари. Морам да напомнам дека во приходниот дел се извршени исто така измени кај дел од приходите, кај оние кои што имавме поголем процент на остварување во моментот додека се разгледуваше ребалансот, значи извршивме и измени кај дел од приходите, каде што имавме над 100% извршување и основниот буџет на ваков начин, бидејќи имавме зголемување во делот на износот на ДДВ, основниот буџет од претходниот износ е зголемен за 2 954 644 денари. Ова го спомнувам бидејќи на ваков начин, значи зголемувањето на одредени програми и намалувањето на други програми изнесува во вкупен износ од 41 218 038 денари. Значи вкупното зголемување и намалување е за 41 000 000 денари. Доколку сакате, мислам, можам да ви ги дам овие податоци. Да, после завршувањето ќе му ги дајте да не ги скопират и да ги добиеме со се образложение. Да. И електронски ќе не ги пуштат. Ако сакате сега. Ако можеш сега. Ако сакате, можам и сега. Само нема кој да ги скопира моментално. Стефија. Ова, а образложението електронски. Двете, и електронски, и сега, ископирајте ги сега да ги имат советниците. Дај 5 минути пауза, дори да ги донеси Стефанија. Добре. Можам да за кварталниот извештај да го прочитам образложението? Не, ако, ќе продолжиме. Добро. 5 минути пауза да ги добиеме материјалите. Борет, борет. Продолжуваме со работа. Мислам дека сите ги добивте материјалите. Добро. Отворам расправа. Дали некој има прашања? Може јас бити или сакаш ти прва? Јас имам, Благица, неколку прашања. Првото прашање ми е, бидејќи слушнавме дека сакам да знам од која слушнавме дека се зголемуваат средствата кај училиштата. Ме интересира дали може да ми кажете во овој момент кое училиште колкави долгови има и зашто? Мислам дека ви доставија одговор. Тако... Не ми доставија, затоа не ве прашувам. Сабајлето, мислам дека јас ги прашав дали доставивте одговор, ми рекла дека Сабајлето доставиле. Од јавни дејности. Значи, вчера имав од економски развој. Ама и од Сабајле има, ја ми рекла дека доставено. Со табела за сите училишта. Значи, ја ве го мејлот немам. Ај, консултирајте се, видете. Консултирајте се, ќе преминам на друго прашање. Добро. Следно прашање, Благица ми е, прочитавте една ставка за набавка на возила. Дали таа ставка значи набавување на службените возила? Е, са вака, вие рековте набавка на службени возила. Меѓутоа, Општина Битола подпиша договор за оперативен лизинг. Има разлика меѓу едното и другото, бидејќи ставката... ние ќе ги земиме не. Возилата без можност да ги направиме своја собственост, односно ние ги изнајмуваме.
Ставката е купување на возила. Значи не стои дали службени... Ама не ги купуваме, значи ние. Не ги купуваме, ги земаме на лизинг. По завршувањето на лизингот... Ги враќаме назад. По завршувањето на лизингот стануваат наша собственост. Не, него имате прочитано договорот. Значи, во договорот пишува, после 4 години немате право на оттугување. Ако сакате, ке дам пауза, отворете го договорот и видете го, затоа и ве прашвам. Не се работи за обичен лизинг, туку за оперативен лизинг. По 4 години ние тие возила ги враќаме назад. Без можност за оттугување. Точно стои во договорот кој го имаме подпишано. Затоа ве прашвам, како може од ставка купување ние да плаќаме оперативен лизинг? Се работи за 5 возила, кои после 4 години треба да ги вратиме на економскиот оператор. Ова на писмено ќе ви го одговорам, бидејќи во моментот не располагам со информација. За комисија јавни денеги, да, Андрето, пушти го до сите да пушти го, до сите пушти го. Значи, ве молам да ми одговорите до седница, оти на вистина, колку што спомнавте вие, се работи за 1 милион денари, така? Добро. Значи, за училиштата ќе ни дајте на писмено, за возилата ќе ни дајте на писмено. Следно прашање. Дали се стигнати времени ситуации за плаќање за улицата Кајдулија? Дали имате исплата и дали се стигнати? Ако се стигнати, кога се стигнати? Ако не се стигнати, до кога имаме рок за плаќање во ова тековна година? Може исто на писмено прашањето. Ама иминатиот пат ми рековте на писмено, не ми ги одговоривте. Да, само ве молам и овај пат до градоначалник да бидат, бидејќи така е протокол. Кој протокол е, да? Епа, тогаш нека дојди градоначалник овде, нека одговара за вас. Како да се обратиме до градоначалник, ко вие идете да не објаснувате на комисија? Ова е класичен удар на советниците. Како ние да гласаме ако мене некој не ми даде одговор? Тогаш викнете го градоначалникот нека објаснува. Јас не можам да гласам за нешто за кое немам одговор. И на крајот од денот ние ги поставуваме на комисија како ќе ги формулират во записник, не значи дека треба јас на писмено, тогаш не мора да држиме на комисија, да се обраќаме на писмено па одговорајте ни или ако се смилва некој да ни одговори. За страмота. Па тоа е кој ќе се крие нешто, така се однесуват. Следно прашање. Рековте дека се намалува ставката за сигнализација. Дали се работи за предлог, амандманот кој што го имавме за осветлување на пешачки премини пред училиштата? Само да ја видам програмата за хоризонтално и вертикално. Ајде. Ниво програмата. Немаме таму намалување. Ја 8 имаме намалување. За шо е тоа? Ја 8 е други комунални услуги. Добро, ама таму кај... имаме намалување кај дезинфекција и деритизација заради постигнување на пониска цена во за дезинфекција и деритизација. Добро. А кај хоризонталната и вертикалната останува на исто ниво. Добро. За ова не мора да опрашаме градоначалникот. Мислам дека рековте 6 милиони се за реконструкција на други објекти. Може да ми кажете кои се тие други објекти? 6 милиони денари се намалуваат од програмата ЛАА, да? Реконструкција на други објекти. Тие се 6 милиони денари остаток што треба да се плати за стадионот, бидејќи се уште не има забелешки од наша страна, не се одстранети забелешките, остануваат
се додека не се отстрана забелешките, не можеме овие 6 милиони денари да ги исплатиме и затоа стие во развојната програма, само му се пролонгирани за наредната година на колешката од комунални дејности. Вака, се го читам ово образложението кое ни го доставија за училиштето. Пишува вака, на ставка 425.760, превозни услуги во образованието. Во буџетот за 2024 беа предвидени 11 милиони 489. Од нив се потрошени 11 милиони 470. За учебната 23-24. Вкупните трошоци за превоз за 24 и 25 се 13 милиони и 800. Значи, ние сме ноември 2024. Како може сега да ни требат уште 13 милиони? Во образованието, значи, се планира буџетот за офаќа две буџетски години, добре, значи 2024 и 2025. Знам јас да како можат... офаќа, меѓутоа да, ме интересира за да можат да ги распишат во ноември месец ни кажва дека има долгови за превоз. Мислам дека тоа не се долгови, туку се потребни средствата за да се распише тендерот. Па тие средства ќе ги предвидиме во буџетот. Зошто преме дел средствата треба да се предвидат во колкав дел? Овде пише дел колкав дел? Пошто велите 13 милиони година, колку ни требат? Учебната година започнува пошто во септември. Добро. Значи тоа се септември, октомври, ноември за 3 месеци, а остатокот од средствата во наредната година до значи ако вкупно изнесува 13 милиони за цела учебна година 24-та и 25-та, зошто сите сега ги предвидваме со ребаланс? Не, 13 милиони мислам сега се за само за овие 4 месеци. Значи, јас обочитам, дел од нив ќе бидат за, со ребалансот. Колкав дел ќе бидат со ребалансот? Добро, ајде, ќе го видиме и тоа ќе ни кажете. Како? 3 милиони и 400. Значи, не 13. Како шо пиши? Дел се става за овие 4 месеци, остатокот во наредната година. Не се разбираме. Добро. Следно, ме интересира колку изнесува вкупната награда која се предвидува за пожарникарите. Може сума да ми кажете? Со иницијативата што стигна 15.000 денари за секој пожарникар. Вкупната сума, кажете ми, која треба да се предвиди со ребаланс. Предвидена е во програмата ни нула сега момент. $583,345 планирани се во ставката разни трансфери во програмата НЕНОЛА. Значи, ова е за наградата. Е, се уште едно прашање имам. Во август или во септември изгласавме проширување на програмата, каде за пожарникарите беа предвидени дополнителни средства за ноќни сати, празници и така натаму. Зошто не им се исплатени? Ние ги изгласавме тие пари. И во овој ребаланс, јас и тогаш кажав, дека тие пари што ги предвидовме, бидејќи само проширување, можевме да направиме само на 20%, а прекувремените сати и ноќните сати се беа многу повеќе од 20%. И во овој ребаланс, ако погледнете, ќе видите дека зголемувам и кај платите. Сега ќе ви кажам. Тогаш сите можевме да ги оставиме за сега, не моравме тогаш да ги гласаме, да велиме дека ќе изгласаме. Не ги можевме да му исплатиме и ќе имаше... Ама ништо не му е исплатено нив. Не, му е исплатено тоа. Не му е, за едно е само чиста за плата. Ова плата не му е исплатено. Па не му е, ништо нема ама за мен. Само за ова плата, да, му е основната ова... плата. Ајде. Колку вкупно треба плюс од наградата?
во делот на основни плати од 7 милиони 466 илјади денари се зголемува на 9 милиони 546 илјади денари и во делот на придонеси од социјално осигурување од 3 милиони 240 илјади 500 денари на 4 милиони 240 прилика околу 3 милиони, така? Денари, да. Од прилика околу 3 милиони. Да. Ве молам прашањата кои ги поставивме да ни бидат одговорени на писмено. За сега немам прашања, некој друг ако има ќе продолжам попосле. Повелете. Повелико Лешке. Само ве молам микрофонот. Во други оперативни расходи имаме зголемување за 3 милиони и 600. Која програма се извинувам? Нема во програма. Ти зборам сега за конта. Морам да знам во која програма. Чекай малку. Да влезам само. Конто. Не зборам за програми, туку зборам за биланс на расход. Мам да знам која програма за да ви објаснам за шо. И не ги имам така напишано. Ај, прашвај, ти па јас ке... Еве, председателки? Повелет. Дали може јас да поставам прашање, дури бе ти? Значи, вака. Од делот за изработка на урбанистички планови се кратат 4 милиони денари. Дали имаме податок колку средства воопшто сме потрошиле годинава за изработка на урбанистички планови? Да, сега ќе ви кажам. Програмата F1, ставката 425640, изработка на просторни урбанистички планови, е реализирана со 4 616 106 денари и мислам дека сите овие се исплатени за изработка на ГУП-от. Благодарам. Значи, остануваат 4 милиони кои ги ослободуваме и не ги реализиравме. Три години, јас колку што сум советник, сме изгласале овде иницијатива за отпочнување на урбанистички планови за села, Бистрица, Кажани, Кукуречани, Цапари, Трново, да не ги набројувам сите. Сите овие села имаат проблем со немање на планска документација за да можат да превземат некакви активности во селото. Исто така, лани изгласавме меѓу другите, тие само ке ви ги... Пошто дел од овие планови, ја гледам сега програмата за урбанистички планови кои имаме донесено лани, за општина, за централно градско јадро, неколку детални планови, ние велиме дека сите потрошени средства за урбанистичко планирање се за генералниот урбанистички план, а зошто воопшто сме носеле иницијативи за сите овие планови, сме обезбедиле средства и никој не нашол за сходно за една година барем еден од нив да отпочни и сега овие средства остануваат ослободени, кога на секоја седница потврдуваме дека каскаме с урбанистичкото планирање и усогласувањето на планските документации за Општина Битола. Зошто дојдовме во ситуација цела година да не можеме да ги реализираме овие средства кога веќе имаме донесено иницијативи за отпочнување на толку детални планови и планови за села. Плановите за села мислам дека се не од 23-та, 22-та или 21-та донесени. Три години ние не успеавме да иницираме почеток на ниеден план за село.
Не можам да разбирам зошто воопшто ги клаваме во буџетот кога немаме намера да ги реализираме средствата. Ке ни одговарите или? Или пак на писмено до градоначалникот? Не треба ова одделението за урбанизм. Знаете како јас ве разбирам вас, меѓутоа сите досега кои дојдоја тука и кога имавме комисии, ни рекоја да се обратиме до вас. И денес зато ние вас ви ги поставуваме прашањата. Ама, значи, и кога имавме значи, комисија процедура... за комунални, да. Кога ги прашувавме прашањата, ни рекоја ќе прашате кога ќе го разгледвате ребалансот. Сега вие ни велите, мислам, ме разбирате во кој контекст ова ви го кажувам. И зато сакам да кажам, мислам, да се објаснам дека, значи, секторот за финансиски прашања или оделението за буџетска координација само од себе не прави ребаланс. Значи, сите предлози за да се прави ребаланс идат од оделенијата и од измените на нивните програми. А оделенијата значи... ни велат да се обратиме до вас и да, да ни кажете вие зошто тие средства се тргнати и кај се преместени. Добро, нема врска, само јас сакам да кажам дека никој не ја подценува интелигенцијата, барем мене, и дека со вакво шетање од едно на друго место нема ништо постигнато, ама во ред, тие се знаат. Јас имам едно дополнително прашање, бидејќи исто, мислам дека во август или во септември изгласавме проширување на плюс 5 милиони денари за велосипедските патеки, а веќе е подпишан договорот и тие 5 милиони денари остануваат слободни. Дали може да ми кажете дали тие негде се пренасочени? Јас искрено не знам тоа што ни зошто ги предвидовте во проширувањето, меѓутоа во моментот се слободни, бидејќи договорот кој се подпиша е на 31 милион, точно колку што беа изгласани во ребалансот. Да проверам во со развојната програма на колешката од купна. Слободни се во развојната, ја разгледавме. Да. Значи не знаеме дали се слободни во моментот или не? Јас не знам дали таа си ги пренамени во друга во некоја од ставките во развојната програма или не. Бидејќи долги години се занимавате со ова, сигурно ја видовте развојната програма, бидејќи мора да имате координација при изготвување на развојна програма, на мене ме интересира дали може да ми одговорите дали може во 2026 година да се реализираат предлог од 2 милиарди. Значи, и 2 милиарди за 2027. Мислите на развојната програма, да, која што во 2027. Мислам за развојната, бидејќи буџетот е околу 1,1 милиарда. Па, можам да ви кажам дека голем дел од списокот на тие проекти што се наведени таму, 100 проекти бидејќи се во развојната, со голем дел, како и сега во 2024 година што направивме, голем дел ќе треба да преминат со финансирање со средства од владата. Со голем дел од тие проекти ќе аплицираме за, за нови средства од владата во 2025 година. Значи, вака, ние зборуваме за 2 милиарди. Мене ме интересира реално да ми кажете ваше мислење, дали сметате дека 2 милиарди некој може да ги реализира? А дали може да ги реализира, то мислам... Крепи хартијата, ќе си префрламе од едно во друго. Ви кажав, премногу ни ја подценвате, ми ја подценвате интелигенцијата. Дали некој друг има прашање? Повелете. Која програма видовте? Како? Во која програма? Немам програми, ова е биланс на расходи. Од тук билансо на расходи го гледам. Не по програми. Тогаш ќе морам додам програма по програма да видам кај е зголемувањето. Знаеш што ме интересира? Не што се зголемило. Сега не ме интересира што се зголемило, се зголемило. Може е за образование. Не знам. Меѓутоа ме интересира од кој, од каде се донесле тука. Од кој програми пари се донесоја овде? Не видов. Немам јас така. Образложението? А, ова образложение. Значи, тука има... кај шо има зголемување, од кај се земени? Добро.
тогаш не мора ништо да ми одговараш. Зато, кажи ми, кои се тие авансни проекти кои шо, за кои шо ги зедовте средствата во овај ребаланс? Тоа се. Реконструкција на водоводна линија на потек Битола село Паешево село Логоварди, изградба на фекална канализациона линија атмосферска канализациона мрежа на улиците Дуб за БЛР 4, улиците 150, 170, 210, реконструкција на канализација на улица Панде Кајзеро, изградба на канализација на СТУ 3, Арама 4-1, фекална и атмосферска канализација. Тие се две програми, ЈИИ, ЈИК, како и програмите, значи Панде Кајзеро е ЈИЛ. Ги знам, да. Зошто ова во приходната страна, дотациите на Обштината од приходи од ДДВ, ви е толку намалена? Значи, кажав дека добивме нови насоки од Министерството за финанси, за 7 милиони нас ни е намалена дотацијата, да. Исто така и на другите општини, со образложение, значи, заради процентот на наплата. И во субвенции и трансфери, конто 46, има други трансфери, имате 1 100 000. Зошто ова се случи? За кој? За која програма е ова? И тоа ако може да... Зголемување, мислите на ставката? Да, зголемување на ставката. Во субвенции и трансфери имаме зголемување не само од 1 100 000, туку 6 милиони се вкупно заради... Зборам, знам, за спортот, за спортот. Се 6 милиони. Да. Зборам за овие 1 100 000. Други трансфери 1 100 000 имате. Не знам во која програма. Е, па затоа може би се од повеќе програми. Значи, сигурно се од повеќе програми, од образование, од јавни дејности, од локален економски развој. Значи, образованието, уште еднаш да го расчистиме. Образованието, ова покачување од 3 милиони и нешто, го правиме заради новата школска година? Во образование имаме зголемување на програмата N1 6 милиони 898, а во ЕНА програмата 110 000 денари. Значи, то се негде 6 милиони 900 и... Так, за нив зборам. За ова шо е за превозот? Нема средства, за останати долгови и... од минатата година? Нема, јас... Нема? Да. Знаеш, бидејќи плаќаме ние, значи, надополнуваме на менската и блок дотација од собствениот буџет, исто така, средните пак имат собствена дотација, која им е доволна, висината. Дури можат да си дозволат, значи, да извршат и реконструкција на објектите, можете тоа да го видите. А во делот на основното образование, со овие дополнителни средства од дотација што ги даде Министерството за образование, значи, ќе се обезбедат средства за вработените во образование, за К-15, исплата на К-15, јубилејни награди и ред други, значи, права кои што се ги имаат вработените во основното образование. Многу е тешко да се изврши точно планирање кај основното образование и кај другите буџетски корисници, бидејќи најчесто се врши планирање за две буџетски години. Значи, планирањето влегва и во едната, и во другата година, не и само во една календарска година. Добро. Некој друг прашање? Само уште, само техничко прашање. Не рековте дека во образложението пиши од каде, за каде? Јас од ова досега што го видов, не пиши. Значи, од која програма се зема, во која програма се дава? Јас ви доставив... Колешката тоа ве праша? Не, јас ви доставив во која програма се намалува, која се зголемува. Значи, од тие што се намалуваат, се носи во тие што се зголемуваат. Значи, за ова, за ова што те прашувам... Купо што се намалува и купо што се зголемува. Повелете, Корлевски. Ви благодарам, председателке. Значи, сакам да, да разчистиме некои работи. Значи, особено... капиталните расходи.
Значи, она на шо ќе ги трошиме парите, а на не шо ќе ги тераме. Мислам, на шо имаме. Викате, во првиот ребаланс, закупување на опрема, и, значи, капиталните расходи во најголем дел се однесуваат на изготвување на проекти, изградба на улица, патиште и водоводи. Она шо го разговаравме во предходните комисии, предходните денови. Е, сега, за да се поклопиме со, со вашите колеги, кои што нешто ни кажува, што мислите дека не е во ред, мислам дека не ни кажува точно, да видиме вака. Купување на опрема и машини во првиот ребаланс било со 30 милиони, 993, сега 30 милиони, 307. Намалуваме така тука. Добро. Други градежни објекти, 507 милиони, сега 499 милиони. Намалуваме тука, така? Купување на мебел, 9 милиони за прика 2, во Сопрв сега 8 за прика 6. Намалуваме и тука. Точно. Вложување во нефинансиски средства, 27 милиони, сега 20 милиони. И сега, на крај, испаѓа дека со капиталните расходи помалце ги користиме, така? Капиталните расходи од 577 милиони намалени се на 559. И то сите оние категории кои што влегуваат таму. Од купување на опрема, други градежни објекти, купување на мебел, вложување на нефинансиски средства, како и ова купување на возила. Значи, од 577 на 559. Видете, на крајот овој ребаланс, значи, сите оние кои што имаат свои програми, влезени во буџетот на општината и кои што сметаат дека одредени проекти нема да можат да ги реализират до крајот на годината, а до крајот на годината има уште два месеци, значи ги намалија своите планови. Онаму каде што сметаат дека нема да се реализира до крајот на годината. Ке дојдам до заклучокот и она што сега го зборите, меѓутоа ќе треба да влеземе во нека друга дискусија. Капиталните расходи велите пред малку и со колешката вика од самофинансирачки активности. Значи, збораме кај основните училишта од нивната сметка и кај средните? Од нивната сметка. Тоа значи, се на основните училишта, на средните, Золошката, Старскиот дом, детските градинки. Значи, од нив. Така. Во детските градинки, например, многу интересна работа, вика, за прв пат кажвате дека детските градинки се користи на блок дотација од Министерството за труд и социјална политика за 2024 заедно со пренесени од вишок на приходи кои изнесува 182 милиони денари. Чи прв пат за вишокот, оти некој оставил средства. Се наменети за плати на доместоци и така натаму. Вкупната дотација е зголемена па за дополнителни 3,9 милиони денари од Министерството за труд и социјална политика. И сега вика, во колона дотација вика, ние ќе вложиме 360 милиони денари. Зашо? Ако има две вишоци. 360 милиони му се од донации. Донации што ги добива градинката Естреова Диамара. Диамара. Има да. Некој проект нешто? Има проект кој што го реализира веќе неколку години, се однесува за децата роми и преку тој проект го реализират некој проект. Да. Аха. Добро. Домот за стари лица. Пред некоја седница ни бара дополнителни средства за субвенционирање на, бидејќи не може да функционира со таа сметка. Е, се вика, со своето работење по пат на самофинансирачки активности ќе финансира 30 милиони. Ова е од нивната сметка, така? Точно. Меѓутоа, блок дотацијата која добива од Министерството за труд и социјална политика со пренесениот вишок од минатата година е во вкупен износ од 20 милиони. Овде 10 милиони ќе му додаиме. Првиот пасос е делот кај што објаснувам во основниот буџет со колку средства влегуваат. Тие имаја 4 милиони со првиот ребаланс и ми имавме обезбедено, сега им обезбедуваме вкупно ќе биде износот за старскиот дом 8 милиони 065 илјади денари или за 3 милиони 600 илјади денари повеќе од планираниот претходно планирање. Значи, тоа за што зборавме тогаш кога цело време за мислам за минатата седница за платите за тие работи. Во противпожарната заштита, значи, велите за финансирање од буџетот на општината се 24 милиони, за 4 милиони денари повеќе од претходно планираниот износ, за наместа дотација од Министерството за одбрана добива 24 милиони.
Значи овие 104 милиони се за дополнително заплати и на доместо заплати се и дел се за наградата која планираме. 583 како реков е наградата, остатокот е заплати 3 милиони и нешто се заплати. Така, во ред. И сега ако одиме по овие програмите како што ги гледаме, значи ги имате купно на број, јас пак велам со сите програми и сите проекти кои што се наведени 100. Е се од тие 100 80% се со 100.000 денари во 2024 година до крај. Е сега освен некои кои што велиме се упорно, значи продолжуваме со некоја работа. На пример, интересна работа. 10 милиони реконструкција на паркинг простор кај спортска сала Борочуглески. Уште ги плаќаме, не знам. Остатокот што треба. Овие се остатокот што ги доплаќавме ова година. Значи, и завршуваме со тоа. Да. Значи, во наредна година таа во развојната за 2025 не треба да постои ова програма повеќе, пошто ќе се исплати во ова година. И сега, значи сите овие, пошто ги гледам, изградба е улична мрежа се Олегри Лажи, значи тоа се доплаќаме се. Остатокот го плаќаме ова година. И во наредна година нема да се појават. Например, реконструкција на колос на улица Никола Тесла. 100.000 денари. Значи, сега моментално што се работи на улица Никола Тесла, ви работат за без пари та. Бидејќи ќе му исплатиме в година. 2 милиони и другата уште 2. Да. Така е ЈДИ. Да, така е планирано, да. Значи, сега моментално реконструкцијата. Знаете зашто го зборам? Бидејќи започнуваме проекти во кои што немаме финансиски средства. Вака да ви кажам, во такви услови, значи операторите си ги прифаќаат тие услови. Тие знаат уште дека кој ќе се распише тендерот, дека се работи за развојна програма, ја знаат ова развојна програма, значи е на дофат на јавноста, дека се работи за развојна програма и дека средствата ќе ги добиваат во текот на 3 години. Знаете, зашто ви прашувам, бидејќи секојаш, кој ќе се наметни темата после, зашто не е завршено, операторот му вели дека немаме исплатено. Во економски развој, еве сега можам да ви кажам, она што ни го достави вчера, вика на цела програма и во табелите кои што ги имавме во Excel, значи вика доплаќаме финансиски средства, оти не ни свршивме доплаќање. Еве само можам да ви кажам, значи во додадени објекти вели за Долно Ризари, вика, уште 103.000. И за натаму, и во објаснувањето ни вели дека ги немавме исплатено, вели. Еве, значи, објаснување во економски развој, одма само една минутка ќе ви кажам, предлог нови проекти. И сега очекуваш дека се нови проекти. Проектна документација за село Долно Ризари. Вика втора фаза, 103.000 денари, сключен договор, но во 2023 не се изврши исплата. Знаете, овие... Значи проектот сигурно не стигнал ни да... Не бил ни изготвен. Не, значи, во ред, ја знам дека не бил. После наредно, за улица на Караорман не е извршена исплата. За село Рео не е извршена облат. Значи, еден куп можам да ви ги прочитам, за кој што... Знаете на крај што ќе испадни суштината? Дека овде, например, ставаме еден куп работи и на крај не ги завршуваме. Например, партерно одјување околу офицерски дом, 1.750.000. Тоа е завршено. Тоа е завршено, се исплати ова година и тој проект поеке во завршницата му беше во 2024. Тоа се исплати во почетокот. Во првиот квартал можете да видите дека исплатена сумата и поеке во наредната година таа програма нема да постои. Изградба на мултифункционален спортски комплекс 200.000 денари. ЛАБА. Нити во проектите што ги поднесевме до владата нема мултифункционален спортски објект, има спортски игралишта, комплекс нема, меѓутоа овде стојат и парите 189 милиони денари во 2025 година.
И уште 34,5 милиони денари во 2026. Овде јас во проектите 16 кои ги добивме од владата, има два од Министерство за спорт, изградба на Центар за спорт и рекреативни активности и санација на јужна трибина од фудбалскиот стадион Петар Милошевски. Тие се два кои ќе бидат финансирани преку Министерството за спорт. Така, во едната ние, значи и во, ако се сеќавате на овие форумите кои што ги работевме таму, значи Центар за спортски активности зборувавме. Му и кажавме на граѓаните дека ќе се работи за соблекувалната Крши Петар Милошевски, кеше ќе се направи нова сала за бокс и такви вештини, значи такви значи терени. Вчера Венцо Шишкин изборуваше од економски развој дека ќе ги преместуваат игралиштата, тениските, помошните и така натам. Значи за тие ги добивме, а мултифункционален спортски комплекс правевме муабет за идејното решение кога го правевме во 2021 година. Со точна сума и овие суми се потврдуваат истите се. Значи ние сепак едно му пуштаме Министерство за спорт, а друго имаме тука како останати финансиски средства. Мислам дека ги затворате или ги чувате без потреба, или пак само стојат колку дека ќе биде направена. И уште една работа. Вчера во овој дел не е моја да работа, да го зборам, тоа беше проект на поинако или предлог на колегата Чулаковски, беше за гондолата. Од економски развој е трнато, а сега тука ја имаме. Со финансиски средства, нормално. Изработка на физибилити студија и техничка документација 2 милиони денари. Во 2024 година. Тие ни тврдат, Венцо Шишки ни велеше дека не постои таква работа. Сега постои или не постои? Не, гледам дека ја има. Еве ти ЛАС 47. ЛАС ја има. 47 проект. Во образложението што ни го давате, за не одите понатаму. Во него се влезен изработка на физибилити студија и техничка документација за гондолата на потек Дихово врв Пелистер. 2 милиони во ова и 2 милиони во наредната. Одлично, за да можеме со другиот ваш колега, за да можеме ти работи да ги ре. Е, сега, ако ги читам поставки, значи на сите, и нема да биде интересно за јавността, минутиот тоа на седница, по 100 или 1 денари проектите. Јас го прашав вашиот колега, ќе ви прашам и вас. Дали овој ребаланс повеќе ни значи да ги префрлуваме, значи сите да ги префрлуваат од оделенијата, од по програми и финансиските средства во основниот буџет за да покажат процент на реализација. Поголем од она што го имаат. Да има како објаснување. Зошто? Еве и пред малку ќе ве потсетам. Велите, јавните предпријатија, бидејќи овие проекти кои што ги добивме од владата, ние знаеме дека до декември месец не може да ги изработат, ама авансно ќе ги сплатиме. Ќе му дајме 9,5 милиони денари, например, од економски развој, вика ги ослободувам, не ми требат. За толку ќе му дајме на јавните предпријатија. Така спомнавте пред малку. Тоа значи дека ќе ги пополнуваме финансиските дупки кај јавните предпријатија, а од друга страна, во програмите ќе кажеме дека имаме 90, 70, 100% реализација. Бидејќи реално, ако ги трните финансиите за проектите кои што не ги имате реализирано, ќе кажете дека имате реализација оного кога ше. Па и логично е, ако гледате дека некој проект не се реализира, значи зошто да стојат парите само како планирани. Битен ни е процентот на реализација и самите, знаете, и во овие кварталните извештаи што ги споменуваме, процентот на реализација е многу битен за секоја општина, бидејќи од тоа потоа ни зависи висината, максималниот износ на рамката на буџетот која ни ја даваат, па дополнителни средства што можеме да обезбедиме. Многу е битен процентот на реализација и затоа гледаме онаму каде што не се реализира да се намалат тие средства, да не стојат само онака планирани. Така, јас ве разбирам во вашиот дел, економскиот, дека навистина така треба да биде финансиски да се делува за да има. Меѓутоа, што би рекле, нашите уочи Божик не се го ја прасе. И сега, не се реализирало бидејќи цела година не работеле или не извршиле, оти ни велат. Три пати ни паднало тендерска документација. Ова не било завршено така. Значи не сте вие криви и на крај ги земаме средствата и велите сега
Ке да ги потрошиме? За да имаме реализација и ги трошиме на некапитални расходи во јавните предпријатија кои што имаат долгови, празниме дупки. Едноставно, да, многу е битно да прикажеме процент на реализација за заеме финансиски средства, меѓутоа на крај крајава реализацијата е битна на граѓаните. Кога ќе почнеме да покажеме реализација пред граѓаните? Ние проценти ќе му кажеме на граѓаните и вака во суштина ние ја лажиме централната власт дека имаме процент на реализација. Бидејќи ги земаме од програмите, од проектите кои што планираме или планиравме ветиме. Еве се и ова година ќе речеме во јануари месец ќе имаме 500 проекти на крај, 50 дали ќе се реализираат и после тоа тие финансиски средства кои што ќе ни пушта централниот бюджет ќе ги искористиме во нешто што не е капитално. Така е, па за реализацијата и субјективни и објективни причини постојат за нереализација, постојат и ризици. Да разбирам, меѓутоа затоа зборуваме отворено, бидејќи редно е после 4 години, навистина си кажеме дека ние само тркаме по процент на реализација. И дека е доста е да велиме дека ќе има 100, 200, 300 проекти, дајте еднаш ќе има 100% реализација, ама нека видат 10 и 10 навистина да бидат реализирани. Мислам, ја знам дека не е до вас, меѓутоа финансиски, кога ќе разговарате со одделенијата, сите кои што ги подготвуваат проектите, дадете му една насока, ние сме советници, тоа ни окажуваат граѓаните да го пренесиме до вас, бидејќи барат ваков проект, онаков проект. Вчера ни спомнува дека за во село Вика се откажале граѓаните, не сакат појќе таму да има спортски терени. Значи, некои работи кои што навистина некој распорендират после со ова што гледаме тука. И зато ја го пренесуваме ставот на граѓаните дека треба да има реализација на терен, а не само бројки. Процентна реализација која што не се, мислам, е нереално. Да, благодарам колешке, нереално. Навистина и ја лажиме еве и централната власт без оглед од која политичка опција. Тие ни даваат дополнителни финансиски средства, ни даваат за пари после ние сега, еве сега, бидејќи нема да можеме од тие 16 проекти ништо да реализираме до крај на годината, авансно ќе му исплатиме. Авансно му исплатиме, еве само за пример ќе ви кажам. На водовод и на нискоградба за недопирливи, кај улиците. Од кому исплативме, уште година и пол не беше завршена. Тие велат готово, ние завршивме. А ние гледавме на терен дека дополнително нискоградба работи, дополнително водовод работи. И без оглед, меѓутоа, еднаш треба да завршиме со таа работа. Навистина како град. Ние да сакаме да речиме, нешто да предложиме, вика, еве сега ги имаме ве 16 проекти, било кој советник да речи, абе картна гаража сакаме да имаме. Еј, Крива Паланка, се пофали дека ќе има картна палажа. Ние како општина велиме за проекти, уште се занимаваме за улици кои што авансно ќе му дајме на јавните предпријатија. Мислам дека, како одговорен раководител, години сте во таа работа, пренесете му го то на сите во сите оделенија дека тоа што може да го реализират, реално да го говориме. Бидејќи, еве, зборувавме цело време, се сложивме со околу сите тие работи, да не биде само гола реторика. Значи, навистина дека ставаме пари, дека ги плаќаме средства 10 години уназад или сеја па авансно ќе плаќаме нанапред, меѓутоа ништо на терен. Толку. Благодарам, председател. Благодарам. Јас имам уште едно прашање, бидејќи самите рековте дека одредени одделенија, доколку немаат реализација, сами поднесуваат до вас дека нема да може да ги потрошат средствата. Вчера вашиот колега од економски развој ни рече, јас одлучувам. Е, сега моето прашање е следно. Ние, кога предходниот ребаланс, сите предлози што ги имавме амандмански, кој одлучил да се тргнат? Финанси, економски развој или градоначалникот? Пошто има еден куп предлози кои беа амандмани, сега гледаме дека се тргнат. До мене стига предлогот од економски развој, од ЕР. Значи, ние овде джабе си гласаме амандмани, колку се да ви помине вас ребалансот и после ќе ни ги тргните амандманите и ќе ни велите нема пожарникарите да земат награда ако не го гласат ребалансот. А на нашите прашања бараме
Одговор ни велите дека ќе ни одговори градоначалникот кој се очи не го имаме видено. Во ред. Јас имам уште едно прашање. Се однесува на сумите кои што ги кажавте за водоводот во Логоварди. Не ве разбрав, се намалуваат 3 милиони? Тој е нов проект кој го добивме од владата. Добро, значи, сега го добивме? Да, сега го добивме. Реконструкција на водоводна линија на пат од село Паешево, село Логоварди. И ги тргаме оти ќе добиеме од влада? Не, за овие средства ќе имаме авансно плаќање. Од 3 милиони? Значи... Така? Така разбрав, 3 милиони, мислам, рековте. Сега, момент. Добро, не е битно. Значи, се работи за водоводот. Е, сега, во контекст на истото, сакам да прашам. Предлог амандманот кој беше за водоводот во Бистрица. Тие пари стојат или не? Прифатен беше, влезено беше во буџетот. Милион денари стојат или не? Мислам, или се тргнати сега? Не, мислам дека стојат пари. А оти стојат кој немате намера да го реализирате? То требаше колешката што реализира та програма да ја прашате. Јас на терен, значи не излегувам и не реализирам водоводи. Значи од јуни месец милион денари си стојат. Добро, некој друг има прашање? Повалете. Дополнително. За да можеме наговорница. ГДА програмата енергетика, гасификација на општина Битола, ГДА. Значи гасификација на општина Битола 0 денари за оваа година. Од економски развој вчера кога разговаравме со нив. Основни проекти за гасоводни приклучоци целосно се преме, немаме потреба од ваква документација до крајот на годината. Добро, немаме. 58 милиони денари се придуваат за наредната година. Овие милион евра в година ќе ги изработиме или ќе изработиме само како е документација, сигурно документацијата милион евра нема да кошта. И после пак ќе ги префрлуваме. А за наредната имаме дополнително уште 71 милион денари, пак уште 1 милион евра. Отивели е комплексен проект, значи, она што ни го објаснуваја вчера, со ова сега, значи, велам зашто ги чувате парите, затоа што нема проекти, нити се работи на таа работа. За гасификацијата. Ама 2025-та, Лица, е, за еден месец треба да потрошиме милион денари, 58 милиони се. Да. Тие се за изградба веќе. Проекти, значи проектите, значи ќе ги спланираме ен куп пари и за 2026 уште 1 милион евра. Таму мислам дека колешката планира заради тоа што процесот на гасификација е во тек, нали? И можеби ќе треба наше учество на општината и се уште не знаат колку ќе биде нашето учество, но мора да има планирано средства. Уште една работа. ЈДЗ, реконструкција на коловоз на улица 8 септември, нешто што ги таргетира граѓаните и многу интересна работа. Имаме 13 милиони денари за влезот од страната на Скопје сега. Е сега. Кога се правеше тој кружниот тек кај Дулија, имаше најверојатно маркици, така колешке таму за градба. Кај што сега е Близ и Дулија. Сега повторно правиме реконструкција, дополнителни финансиски средства кои што правевме анекс. Не знаја дека ќе има таму објекти. Ама јас како не слушна ти кажа да го прашаме градоначалникот, ни рече. Добро, ама имаме уште една работа. Сега ќе имаме влез. Сега ќе имаме пак после по една година ќе си правиме колега Коцки ќе ги тргаме тие тротоарите. Значи сега ние булеварско дали овие 52 милиони денари ќе ни бидат доволни за 2024. Значи збораме за овде се планирани 52 милиони и уште 40 милиони денари. Тоа сакам да кажам. И дали некој, значи според вас, еве економски тогаш финансиските средства треба некој да одговара бидејќи сега правиме анекси врз некој проект кој што би спланиран тогаш. Имале маркици, не се направил кружниот тек. Не е за финанси. Добро. Не можам да ви одговорам, бидејќи не е во мој домен, мислам.
Може јас нешто да прашам? Повелете. Благица, во развојната програма за 2027 велиме предвидува 2 милиарди дека ќе потроши. Дали е реално, и на првиот ребаланс го прашав Борче, рече реално е да се зголемва некако од оланската година, кога гледавме да биде негде околу 250 до 300 милиони денари во годината, небитно е, нема да има ограничувања заради тоа што владата ќе ни дај пари. Сега ме интересира, 2 милиарди, дали е реално, еве како економист и со искуство, дали е реално развојната програма во 2027 да е 2 милиарди? Значи, прво вака, мислам сега, веќе нек ни беше колешката од комунални дејности. Ја прашав, ми рече реално. Значи, ако ви рече реално, значи таа сигурно знае дека е реално. Од мој аспект, ако сакате моје лично мислење, значи, ако сакате моје лично мислење, значи, во овие проекти, ќе има дел од проектите што ќе бидат финансирани плус од владата. Добро. Значи, може појќе од половина од сумата ќе биде финансирана од владата. И реално ќе се оствари тоа? Сега не знам дали ќе се оствари. Дали ќе се реализира, ако мислите? Да. Не знам, јас мислам, не сум во тој домен. Бите да прашам нешто, Велец. Значи, вака. Веќе овие три години ја разбирам приказната дека се шо е за во развојна програма во година појќе од 300, како иди, 300 милиони денари, било нереално, бевме овде критикувани дека не може. Супер. Значи, ако 300 е реалното без помош од влада, ние очекуваме 1.700.000.000 од влада да ни дај за 27-ма. А буџетот ни е 1.200.000.000. Така? Да. Ти кажав, многу ни ја подценуваат интелигенцијата. Добра. Некој друг прашање? Ајде. Дали имате информација, бидејќи имам на писмено, затворен пливачки базен во Битола? Известна фирма има пуштено барање до поединци и до институции да ни кажите колкава е понудата за електрика на базен од и набавката на материалот е обврска на општината. Пошто јас немам видено тука за набавка. Немам јас таква информација. Добро. Повелете. Ще многу кратко. Нешто околу проектите за приклучок на гасовод сакам да објаснам за да немаме недоразбирање. Значи, средства некои кои се предвидени за приклучок на гасовод се законска обврска кога некој прави основен проект. Без разлика што немаме гасовод, ние уназад 15 години, треба да ги предвидиме. Дали е приватен инвеститор или општина Битола или кој да биде инвеститор, мора да има фаза приклучок кон гасовод. Без разлика што немаме ние гасовод. Средствата, пошто вчера јас не бев на комисија, гледав комисијата, недоволно ги објасни представникот на општина Битола, затоа што изгледа не разбират дека сите луѓе не се инволвирани во тоа и не можат да разберат. Затоа ја сакам да појаснам уште еднаш. Тие средства не се за гасовод, туку се за проекти за гасоводен приклучок доколку општината изготвува проекти за објекти, пошто е законска обврска да има и фаза гасоводен приклучок без разлика што немаме гасовод во Битола. Тоа важи и за индивидуални стамбени објекти, колективни, деловни за сите простори. Се е тоа во ред, колешки, меѓутоа, вели, нема потреба во објаснувањето. Па, тоа е тоа, нема потреба, не направиле ни еден објект, освен реконструкција на коловози, ние немаме проект капитален, кој е објект за кој ни требало гасоводен приклучок. За преасфалтирање на улици не треба гасоводен приклучок. Значи имаме уште една работа, која е законска основа, изработка на рампи за пристап на основни и средни училишта и други институции. Поголема законска обврска за лицата кои што сме ги имаме подпишано како држава ги имаме подпишано во конвенцијата,
Вели, според досегашните информации, нема вика потреби за таа работа. Училиштата не барале. И зато ги тргаме тие светски. Ја тргаме парите. Дека училиштата не треба закон... да барат туку. Законска обврска е тоа да се направи. Да. Тие пари се тргнат. Ние збораме ништото. Значи сите треба училиштата да му барат. Законска обврска. Ние сме основачи, собственици на училиштата. Не се секој посебен објект. Некој друг прашање? Доколку нема, повелете втората точка, квартален извештај. Може само накратко, ако има некој прашање, ќе си постави. Накратко за образложението на буџетот на Општина Битола за третиот квартал од 2024 година. Во третиот квартал буџетот на Општина Битола приходот е реализиран со 62,56%, исто со толкав процент е се реализирани и расходите во основниот буџет, или 732 милиони денари од планираните 1 милиарда 170 милиони денари. Динамиката на движење на приходите во третиот квартал е данокот на доход е реализиран реализиран со 100%, данокот на имот со 88,20%, данокот на специфични услуги со 68,57%, таксите или дозволи за вршење на денос со 4,14%, глоби, судски, административни такси со 85,87%, такси на доместоци со 86,54%, другите неданочни приходи со 41,65%, продажба на земиштето со 36,68% и трансферите од други нивоа на власт со 52,61%. Реализацијата на расходите е со 62,56%. Корисниците на средства од наменска и блок дотација имаат реализација на сметката за наменска и блок дотација во приходниот дел со 69,23%, додека расходниот дел е реализиран со 67,34%. Или детските градинки имаат реализација од 53,27%, домот за стари лица 66,51%, музејска и кинотечна дејност 67,66%, основното образование со 74,15%, средното образование со 63,32% и противпожарната заштита со 74,44%. Во делот на корисниците на средства од самофинансирачки активности, во третиот квартал, во делот на приходите имаме реализација од 29,70%, 5%, додека реализацијата на расходите е со 26%. И овде, во делот на самофинансирачките активности, детските градинки имат реализација од 26,49%, домот за стари лица 46,15%, капиталните расходи на детските градинки се реализирани со 0,36%, музејска и кинотечна дејност има реализација од 28,32%, културните манифестации со 25,25%, основното образование со 16,56%, средното со 20,82%, капиталните расходи на основно образование со 5,30% и капиталните расходи на средното со 0,68%. И корисниците на средствата од сметката донации, во приходниот дел имаме реализација од 36,8%, во расходниот дел 22,60%. Со средствата од донации се реализираат донациите во основните средните училишта, како и донациите во Општина Битол. Благодарам. Прашања? Доколку немате, минуваме на следна точка. Точка број 3. Програма за наменско трошење на определени средства во областта на управување со животната средина по основ на надоместок за производство на енергија од фосилни горива како наменски додатоци на Општините за 2022 година. Повелете. Кој? Ја објасна? Добро. Добро.
Точка број 6, одлука за продажба на недвижни ствари во собственост на Обштина Битола со електронско јавно надавање. А, да, добро. Седма, иницијатива за доделување на финансиска награда на вработените во територијалната противпожарна единица за нивно особено залагање и максимално ангажирање во гаснењето на пожарите и справувањето на огнената стихија. Мислам дека го кажавме и тоа, Благица. Така? Добро. Преминуваме на гласање. Тука сме, ако може колешката да ја викните. Да не замина. Ај, Стефан, 2-3 минути пауза. Преминуваме на гласање. Точка број 1. Измени и дополнување на буџетот на Општина Битола за 2024 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Еден за, против, воздржани, три. Точка број 2. Квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Битола во третиот квартал од 2024 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Еден за, против, воздржани, три. Точка број 3. Програма за наменско трошење на определени средства во областа на унапредувањето, на управувањето со животната средина по основ на надоместок за производство на енергија од фосилни горива како наменски додатоци на општините за 2022 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Еден за, против, воздржани, три. Точка број 4. Одлука за утврдување на висината на надоместок за користење на станици за полнење на електрични автомобили на јавни паркинг простори на територија на Општина Битола од страна на ЕВН електроснабдување. Кој е за, ве молам да крени рака? 4 за. Точка број 5. Одлука за примање донација за изработка на техничка документација за реконструкција на 10 спортски игралишта во Битола од страна на Екомар Инжиниринг ДОЛ Битола. Кој е за, ве молам да крени рака? 4 за. Точка број 6. Одлука за продажба на недвижни ствари во собственост на Општина Битола со електронско јавно наддавање. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. Точка број 7. Иницијатива за доделување на финансиска награда на вработените во територијалната противпожарна единица за нивно особено залагање и максимално ангажирање во гаснењето на пожарите и справувањето со огнената стихија. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. Точка број 8. Решение за давање согласност на одлуката за утврдување на цените за користење на објектот Е24 полигон. Кој е за, ве молам да крени рака. Добро. Против. Воздржани. 3. Точка број 9. Решение за давање согласност на одлуката за отстранување на електронски друг отпад од Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Крсте Мисирков Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. Точка број 10. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства, компјутери и компјутерска техника, основно училиште Кирил Методи Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. И точка број 11. Решение за давање согласност на одлуката за отпис и расходување на основни средства, неупотребливи учебници на основно училиште Кирил и Методи Битола. Кој е за, ве молам да крени рака. 4 за. Со тоа ја затворам Комисијата за финанси и буџет.